што мене најмногу ме загрижува, тоа е што председателот на собранието Трајко Велјановски не успеа да се надмине себе си, да се ја испочитува уставната позиција како втор човек на државата, туку подкликна на партискиот притисок од страна на Илија Димовски, кој што ја одговори цел ова сценарија во собранието на Република Македонија. За жал, во овој момент Илија Димовски е председател на собранието, а не на Трајко Велјановски. Комисија за финансирање и буџет, како и во законодавно-правната комисија. Одите да